Почитувани гледачи, започнува уштедно издание на емисијата Одблиску со на Мега Телевизија. Јас морам да кажам дека навистина ми представува особена чест и задоволство што токму како мој соговорник во денешното издание на емисијата Одблиску со, го имаме првиот човек на националната установа Универзитетска библиотека во Битола, односно директорката Лили Бошевска. Пред се, добре дојдовте во студиото на Мега Телевизија. Ви благодарам што се одзвавте на нашата покана и за одвоеното време, еве со цел Одблиску да ве доловиме до сите наши гледачи, макар што сигурна сум дека битолчани на вистина добро ве познаваат. Благодарам пред се за поканата. Кога се вели дека некој Одблиску ќе ве запознае, на вистина е така малку и предизвик, меѓутоа малку и паника фаќа, бидејќи знаете, кога човек ве познава добро, тоа значи дека ги знае доста и вашите недостатоци, вашите мани. Меѓутоа, тој големината на еден човек да се прифаќа, да се прифаќа себе си како што е и кога се представува пред јавноста, се представи онаков како што на вистина. Така е, во секој случај токму и таа целта на мојата емисија, барем вас постојано ве гледаме низ медиумите од како станавте и прв човек на националната установа Универзитетска библиотека. Многу ми навелат дека започнавте нешто ново, голем број на проекти, постојано, ете, сте активни пред се, да ви честитам за тоа што ги продолживте активностите кои што ова установа ги имаше, но од друга страна, барем во последно време, морам да го заприметам тоа и да го посечам, да го посочам на вистина голем број на активности, не само поврзани со вашата работа, нели она основна дејност што ја имате, тука ете, ќе го спомнам, настанот последно што го имавте за младите, нели комуницирањето преку социјалните мрежи, презентација за дебелото црево, значи пред се да ви честитам ете што сте отворени на сите страни да му доловите повеќе области на сите читатели кои што доаѓаат во Битолската библиотека. Ајде ќе започнеме од ова. Повеќе од година дена, година и 4 месеци отприлика сте на ова функција директор на Битолската библиотека. Пред се, кој беше предизвикот за вас да се нафатите да ја водите оваа институција? Секогаш пред човек кој што сака да се занимава со менеджмент, кој што менеджментот му представувала ете предизвик како теорија и како практика. Навистина предизвик да се биде директор на било која институција, а камоли на една ваква институција која што е национална, во која што работат 40 точно вработени кои што се врвни професионалци во својата област. Навистина е и чест, можам слободно да кажам, да се биде директор на таква институција, бидејќи треба сите знаења, умеења и на крајот криштата и човечки квалитети да се вложат во тоа институцијата да почне да работи, мислам да почне и да продолжи да работи како со една душа, со едно срце, со еден ум. Бидејќи многумина кои што не име менеджментот близок, навикнати се, ете, може би по оние стари, да речам, навики, дека менеджерот мора да биде автократ, дека мора единствено силно да тропне на масата, да каже не, така ќе биде. Луѓето се во нашата средина научени дека директорот е некој кој што мора да пресече, мора да казни, мора да биде строг, мора да биде... Значи, тоа е малку едно надминато сваќање за што е тоа современ менеджер, што е тоа демократско водење и пред се, секојаш не зборуваме за менеджер и за менеджмент, меѓутоа тука некако сакаме да го вклопиме водството, бидејќи да се биде менеджер едно, меѓутоа да се биде лидер, да се биде водач на својата институција е нешто друго, нешто сосема покомплицирано, потешко. И кога човек сака да направи баланс помеѓу менеджер и лидер во својата организација, навистина е тешко. И навистина бара големи пред се напори, бидејќи сакат од една страна да ги постигнете сите оние цели кои што сте си ги зацртале, тука значи зборува менеджерот во вас, меѓутоа исто така морате да ги задржите добрите односи со луѓето, да воспоставите на добра клима за работа, на добра атмосфера за работа во организацијата и затоа велам тука
наистина е голем предизвик да се биде директор на една таква институција, бидејќи директорот го обединува и менеджерот и лидерот на организацијата. Така, нема сумнеш дека одлично се справивте со оваа функција, ете повторно ќе ги земам во обзир големиот број на проекти кои што ги реализиравте изминатиот период, но не е случајно тоа бидејќи доаѓате од директорско место токму на основно училиште во Битола, основното училиште Кирил и Методи, кога спомнавте дека нели сите тие позиции кои што сите тие вештини кои што еден менаџер треба да ги има, спомнавте и добрата атмосфера пред секоја што владае во една сама организација, во една сама установа. Како бевте прифатени ете на самите почетоци од вашите колеги кога дојдовте на чело на универзитетската библиотека? Секогаш кога доаѓате ви на нова средина, нормално е да ве малку да гледат луѓето малку дури и со недоверба. Поготово што ете доаѓав од основно образование, секогаш луѓето помислуваат леле сега ќе ни го направи луѓето училиште, ќе ни го направи ќе ни ја направи библиотеката училиште или леле ќе ни ја направи градинка или леле така, тај човек кој што така постојано, значи сега гледам дека луѓето секоја активност која што ја имаме за децата ја поврзуваат токму со тоа дека ете сум била наставник или дека сум била директор во училиште и покрај тоа што не е така. Значи, сите оние активности што ги правиме со детската библиотека, бидејќи ние по некоја случајност не само што сме национална универзитетска библиотека, сме мултифункционална библиотека, сме и детска библиотека. Не можеме да ја занемариме таа функција, бидејќи всушност сите оние што сега се деца, ако ние ги пропуштиме да станат читатели, ќе биде многу доцна во периодот кога ќе бидат студенти. Токму сите тие заложби што сум ги имала и како директор на училиште за да се развива желбата кон читањето, кон пишувањето, кон создавањето кај децата, не можам сега како директор на библиотека да ми се намали таа желба. Напротив, ми се зголемува, бидејќи сметам дека библиотеката може да биде една врста медијатор помеѓу родителите, децата и училиштата, за тие тоа да го сватат навистина сериозно и на некој начин да помогнеме и ние со нашите активности, со она што го правиме, со бројните проекти кои што ги имаме за децата, едноставно да ги донесеме во библиотеките, кои ќе ги посетуваат националната библиотека, нормално дека ќе биде многу повеќе да ги посетуваат и училишните библиотеки, бидејќи ако кај најмалите се развие жилба, доаѓајќи со својот родител по библиотеката да земат сликовници, да им се читаат приказните сликовниците на дечињата, тогаш кога ќе бидат школска возраст, понатаму средношколци или пак студенти, навистина читањето нема да биде проблем за тие деца. Токму тоа е причината зашто толку и ете раздвиженост има, толку не посетуваат и дечињата, толку последно беше што направивме навистина да можат да се зачленат за многу популярна цена од 50 денари. Имаме некаде можеби 500 членства нови за членување, значи на деца од прво до претежно до 5 одделение или од прво до 9 одделение, што е за мене така многу, вака ме радува тоа дека децата ете барем се зачлениле, кога ќе се зачленат тогаш многу полесно и поедноставно ќе имаат пристап до библиотеката. Значи ќе дојдат, ќе се осмелат, ќе си земат книга, ќе вратат. Едноставно ќе сватат дека тоа е дел од секојдневниот живот. Така се согласувам со вас дека ете уште од најмали нозе треба да се влијае на секој поединец и да се развие нели таа љубов кон пишаниот збор. Кажавте дека тој проект со намалена членарина доведе до зголемување на зачленетите лица во вашата библиотека. Но ете поконкретно ќе се задржам уште малку на младите деца. Колкава е свесноста ете кај самите ученици би ги зела тука во предвид и од основните и од средните училишта за читање на книги. Колкава е самата заинтересираност од нив и мајке го во предвид фактот што покрај интернетот сега му е се толку лесно достапно. Дали се уште го практикуваат она традиционално доаѓање во библиотека и изнемување на книга да си застанат да си читат? Ете, што покажуваат бројките во вашата библиотека? Значи, детето не може да има навика ако не му ја створи родителот и наставникот. Меѓутоа, кога детето ќе дојде во училишна возраст, многу пати веќе за него е доцна.
Бидејќи да современите истражувања покажуваат дека децата најмногу се развиваат до 8 годишна возраст. Значи, тука некаде завршува онај интелектуален, значи подготовката за интелектуален развој, развивање, поврзување на синапси во мозокот. Значи, сето тоа, ако имаме предвид дека се случува до 8-та година, а ние ако очекуваме дека детето кога ќе дојде, ете, прво одделение помени, второ одделение, ако сметаме дека во трето одделение кај детето ќе се разви љубовта кон читањето, тогаш многу сме задоцниле. Имав некојата среќа да ги познавам тие процеси, бидејќи бев во образование и ги истражував, значи, живо бев заинтересирана за тие процеси на едукација, меѓутоа мора да сватиме ние дека библиотеката исто така би требало да биде и едукативна установа, не само установа во која што се чуваат книги, па така ние сме како некој магазин за книги и сега кој има интерес нека повели, нека дојди, кој не, ние ги чуваме, па се ако има интерес нека доаѓаат луѓето, ако не, не, тоа никако не сме да се прифати таква улога на библиотеките. Напротив, библиотеките треба да бидеме дел од едукативниот систем. Значи, ние да бидеме едукатори. А како ќе бидеме едукатори ако не ги едуцираме пред се родителите, ако не укажеме на таа важност од читањето, значи да се почне да се чита, може би некој ќе помисли дека е шега, меѓутоа, уште од кога детето почнува да игра, од оние играчки што ги има, кога гледа букви, кога гледа бројки, значи детето на некој начин се подготвува за тој процес на читање и на учење. Кога детето тоа ќе го надмине, кога ќе ги види, кога ќе ги научи буквите, значи тоа толку лесно станува, што навистина читањето нема да му е проблем. А кога детето чита, значи не е битно дали ќе го прочита текстот или сликовницата во електронски читач за книги, или ќе ја прочита во, значи, во печатена форма, сосема е небитно, важно е да чита, да го развива мозокот. И тоа, значи, токму заради тоа толку на некој начин инсистираме на тоа рано започнување на процесот на читање, значи математичката и јазичната писменост се многу важни. Така, уште малку ќе се задржам на вашата работа во библиотеката. Спомнав на вистина голем број на проекти, постојано преку нашите информативни изданија и преку емисиите на телевизија мега известуваме за истите. Неве накратко, во скоро време, што можеме да очекуваме како нека кратка најава, во кратки црти, кои се идните проекти на вашата библиотека? Ако сметате, ако мислите за поврзани со децата или општо за сите проекти така кои што ги планирате во периодот што ни па, следува. Па веќе еве се на 26-ти во 11 часот ја имаме завршницата, значи завршната манифестација од проектот Ние сме љубов. Тоа беше проект посветен на децата со посебни потреби, вие го следевте, значи сега ќе биде она финалето, значи кога се гледа така, што децата направиле, кои креации, кои творби што створиле на крајот, тоа ќе биде, значи, радост на сите кои што учествуваа во проектот. Исто така имаме и други за возрастни проекти, тука ни се поврвиците на Хероите проектот, кој што не е започнат, значи се уште некаде почетокот на есента и есента планираме да го реализираме. Да не го заборавам, проектот аудиосликовници, во кој што тоа е една така интересна идеја добивме, бидејќи имавме аплицирано на тој проект, меѓутоа се уште не знаевме која приказна ќе работиме. Меѓутоа, во меѓувреме имавме на промоција на книгата на амбасадорот, на израелскиот амбасадор, господинот Дан Оријан, кој има напишана една книга за таткото, значи многу убава, што сакаше тато да биде, така нешто се вика книгата. Многу интересна книга, за среќа ги добивме правата, значи ни отстапи неговата екселенција амбасадорот, ни кажа дека можете слободно да ја снимате таа книга, па сега од сликовница, за среќа исто и така илустрациите ни ги отстапи господинот Александар Поповски, кој е илустратор, професор по ликовна уметност во Јосип Броз Тито гимназијата, така што сега таа сликовница, таа книга ќе може да ја направиме, значи ќе ја направиме како аудио книга, исто така преведена на толковниот јазик,
така што ќе можат и дечињата кои што имаат проблеми со слухот, ќе можат значи, да разбираат таа сликовница, таа книга. Уште многу, знаете, многу често зборувам за проектите, некако веќе ми стана неинтересно да зборувам само за проектите, бидејќи ги имаме многу, тука се исто така меѓународните соработки кои што би сакала да ги споменам. Соработката не очекува со Универзитетската библиотека во Варшава. Таму ќе отидеме четворица библиотекари од нашата библиотека. Ќе имаме можност, бидејќи тука веќе е воспоставена соработка, меѓутоа да ја продлабочиме соработката, да однесиме книги кои што се во наше издание на библиотеката. Ни предстои исто така и меѓународната конференција ИФЛА, значи годинава е во Вроцлав, Полска, повторно Полска. И уште имаме многу интересни проекти кои што се поврзани со доопремување на салата. Ке имаме можност да поставиме микрофони, да поставиме звучници, нови, значи да е една од фазите. Исто така заштита на фондот и многу интересен проект кој што може би нема да биде толку видлив за граѓаните, меѓутоа е нешто значено. Набавуваме сервер на кој што ќе бидат поместени електронски книги. Пред се ќе почнеме со роднокрајната збирка, бидејќи ние имаме роднокрајна збирка на роднокрајни автори. Тоа се авторите од Битола, од Битолско, луѓе кои што твореле за Битола или луѓе кои што се школувале во Битола. Ќе почнеме со нивна, со таа збирка. Бидејќи знаете, кога сакате да најдете некоја електронска книга, сигурно ќе се обратите на вистинското место, ќе ја порачате, ќе ја најдете, меѓутоа каде нашите роднокрајни автори ќе ги објават своите електронски книги. Значи, тоа навистина беше за нас предизвик, бидејќи сакавме битолските автори да си завземат свое место во не само во битолската библиотека, туку со тоа што ќе ги има на тој сервер, ќе може било кој да пристапи до таа литература. Така, на вистина голем број на проекти, ете се разбира дека благовремено, подетално ќе ги известиме сите наши гледачи. Ајде да оставиме сега малку настрана на вашата работа, бидејќи, како што кажав, е целта што поблиску да ве долувам до сите наши гледачи. Вие, на некој начин, долги години сте присутни токму во медиумите, јавноста на вистина добро ве познава, посебно битолската јавност. Работевте како новинар во локална телевизија, после тоа, како што кажавме, бевте директор во Основното училиште Кирил и Методи, сега сте директор на Битолската библиотека. Како се одвиваше вашиот животен пат? Ете да направиме една кратка ретроспектива. Јас да бидам искрена, никогаш не сум верувала во случајности, меѓутоа, кога го живеете својот живот, тоа сваќате дека не може се да ви оди по план. Колку и да сакаме, колку да се убедуваме себе си дека кога човек има визија, кога човек има план, тогаш ќе стигне до тоа. Може би ќе стигне, значи, генерално вака, ако си зацрта што сака да биде или пред се може да си зацрта каков човек треба да биде, каков човек сака да биде. И тоа е она што можеме да го постигнеме. Кога тоа ќе го постигнеме, после другото, на некој начин е навистина и нерелевантно дали сте директор на ова или на она институција, дали сте професор, дали сте новинар. Важно е да го живеете својот живот, да го живеете едноставно својот карактер. Кога јас завршив, малку чудно, значи на почетокот завршив машински факултет, значи во животот се подготвував за машински инженер, размислував во која фабрика ќе работам, дали во фабриката за фрижидери, дали ќе работам во Металес, дали ќе работам во Транскоп, и дали ќе работам во РЕК, каде што многу пати имав и конкурирано, меѓутоа, која ме гледа вака како личност, како фигура, велеа, не си ти за машински инженер и никако не можев да добијам шанса, значи да се вработам како машински инженер. Почнав да размислувам да ја променам струката и навистина ја променив, станав наставник по техничко образование. За да го зачувам, значи за да го добијам тоа работно место, морав да завршам уште еден факултет. Завршив за професор. Така што, значи уште една диплома ми требаше за да бидам наставник. И тоа некако таму се пронајдов. Паралелно во исто време работив и како новинар. Во новинарството на некој начин бев уште од детство, бидејќи бев во сите тие новинарски секции, тука многу тоа ми значеше,
да речам во новинарска секција, таму го научив новинарскиот занает и паралелно, едноставно се барав. Убаво ми беше и со децата да работам, убаво ми беше и со новинарството и во еден момент се најдов во ситуација да морав да одлучам. Или ќе продолжам како новинар, или ќе продолжам како наставник, односно ќе продолжам да се совршувам во образование и тогаш некако пресудно беше кога се запечав на магистерски студии. Прво започнав да истражувам за новинарството, за новинарските куќи, за менеджментот во медиумите, меѓутоа потоа некако сватив дека можеби повеќе имам шанса ете, да се надградувам во образование и така се беше пресудно. Така во тој момент се одлучив за образование и така го напуштив новинарството, меѓутоа еве на некој начин пак во медиумите ме има, можеби токму заради тоа толку сепак лесно. Сепак е таа поврзаност. Така, да, лесно ми е, еве обично некој ќе каже: "Леле, како не ти е стресно да одиш на медиум?" Или леле те поканија луѓето кои поконуваат на медиум, пак и размислуваат, па ќе се подготвуваат. Мене можеби токму заради тоа што работев толку време во телевизија, 12 години работев во телевизија, некако не ми е туѓо е да се појавам во јавност, да кажам оно што го работам, оно што го размислувам. Сметам дека јавноста е нешто што е најкорисно за една професија, за една личност, бидејќи ако сите ние размислуваме како ќе се појавиме пред нашата јавност, пред јавноста, дали е таа професионална, дали се тоа нашите пријатели, тогаш на некој начин стануваме подобри луѓе, подобри професионалци. Така, ми се допаѓа мене тоа кај вас, што секогаш сте позитивни и секогаш сте отворени. Она што ви лежи на срце, секогаш го кажувате. Не сте од оние личности што кога ќе се појават на телевизија, глумат една личност, а во приватниот живот е многу поразлична. Вие сте баш таква, тоа што го мислите, го кажувате. Кажете ми, колку ве исполнува сегашната работете, ова што сега го работите, тоа како се одвивавте, нели, како личност, за да стигнете до ова што сте денеска? Бидејќи, како што кажавте, пресудно е човек да се реализира како човек, како карактер, она што го има замислено, без разлика, нели, на самата професија. Ете и вие сте таков пример, сте тргнале од машински инженер, сте биле новинар, па сега сте стигнале до нешто друго. Морам да признам дека секогаш човек пред се некако не дека се бара, не може да се осознае себе си, меѓутоа, сака да научи повеќе работи, барем можам за себе да зборувам. Секогаш некако се заситувам со работите, постојано исто, значи не можам такви програмирани работи да работам. Повеќе ми лежат работи кои што се нови, кои што се креативни, во кои што човек треба, значи во моментот често пати да одлучи или да примени нови знаења, меѓутоа за да примениш нови знаења, нормално треба и да научиш нешто ново. Токму заради тоа ми е интересно, бидејќи, еве, јас кога стапив за директор, верувајте, секој дневно, дали навечер, дали во секој слободно време, истражував што прават другите библиотеки во светот, какви се размислувањата на ИФЛА, па сум читала трудови, не знам колку трудови. Тоа е сепак, да речам, и време и напор, меѓутоа, тоа мене ми е интересно. И, не знам, досега сум забележала вака дека некаде максимум 8 до 10 години можам да седам мирна во една професија и после тоа сакам барате да нешто ново, сакам така, нешто некој нов предизвик, нешто ново да работам, бидејќи некако се вложувам, човек се ја троши креативноста во едно поле, па сака да направи нешто на друго поле. Не знам колку е тоа за похвалба, може би не е, меѓутоа пак ја речам, тоа сме ние, не можеме да се промениме. И покрај тоа што се усовршуваме, се бараме начини како да станеме подобри, е сега не може човек да е идеален. На крајот криштата и самиот тој процес е интересен, тоа е всушност животот. Инако ако знаеме предходно што и како ќе биде, тоа што не е интересен. Така, би сакала сега малку настрана да ја оставиме вашата работа. Што е она што најмногу ве исполнува вас во животот? Што е она што ве прави среќни? Па, да бидам искрена, пред извесно време така размислував, си велам, Боже, па јас или некогаш се жалам дома или пред сопругот,
не можам, премногу сум зафатена, гледате, немам време за ништо. Ми вели, ајде не се преправе, па ти уживаш во тоа. И тогаш сфаќам дека всушност, кога работам професијата, јас уживам во тоа. Со сето она што го носи самата професија, дали е тоа, дали се тоа непријатности, неприлики, проблеми, најразлични потешкоти, значи дури човек и во тоа може да ужива, бидејќи со самото тоа кога ќе најде, кога ќе го најде вистинскиот збор или кога ќе излече поука од она што лошо го направил, да не се лажиме, не може човек секогаш да е идеален. Така и без разлики на која позиција, дали сте портир или сте директор, нормално е дека ќе направите и во нешто грешка. Меѓутоа, убаво е кога излекувате поука од сето тоа и сваќате, значи, со полни гради го живеете животот и сваќате дека токму на тој начин и созревате и растете. Тоа е големината и некако сватив дека во тоа уживам. И ако нешто ми представува задоволство, токму тоа е професијата. Дури сум размислувала ако работам нешто друго. Мислам дека дури во тоа ќе се пронајдам, без разлика што и да е. Така, ме интересира како поминува еден ваш ден. Верувам дека, ете, барем кога станува збор на работа, секој ден е различен во зависност од работните обврски кои што ги имате, но, ете, како отприлика се движи еден ваш обичен работен ден? Прво морам да кажам дека секогаш организаторот, значи, ми е полн со настани, што не смеам да ги пропуштам, бидејќи еве ние покрај тоа што ние имаме различни промоции, различни настани, исто така знаете обично секогаш треба тоа да се возврати на некој начин, па луѓето кои што доаѓаат на тие промоции, луѓето што учествуваат, кога тие прават промоции, кога тие прават свои настани, нормално дека не канат и дека на некој начин не очекуваат и да бидеме таму присутни. Сега како директор, како представник на институцијата, значи не само што се представувам себе си, тука представувам институцијата, па често пати морам да одам и на настани кои што може би лично не би ги посетила, меѓутоа како институција сум должна да ги посетам. И тоа навистина ми одзема доста време. Од друга страна, морам да бидам на работното место, бидејќи си има така од фактури, од така набавки на книги, што се не, значи многу активности, реализирање на проектите, па финансиски извештаи за тоа, па пишани извештаи за тоа. Значи, навистина има многу обврски и сега мора да се распределат во текот на денот. Исто има состаноци, тимски состаноци во институцијата, така што на некој начин мора да се спланира она што мора, што е необходно, значи што има приоритет. Она што секако мора да се направи заради институцијата да си функционира. А исто така, тука се и многу други средби, значи непланирани посети, кои што луѓето дошле, сметат дека во секој време можат да дојдат да се обратат кај директор и сега да ги вратите, да му кажете извинете, не сте закажани, дојдете друг ден. Навистина е непријатно едноставно. И така што, верувајте, до 16 часот едва се успева да се завршат сите обврски. Така, некогаш се останува и повеќе, после тоа, ете, ако имаме некои манифестации, некои настани, може би до 19, верувајте, цел ден едноставно се работи. Така, на дури кога ќе отворам Facebook, повторно, или некој настан го објавуваме дека се случил, или споделуваме да се види што се направило, значи, некако живееме со институцијата. Не знам, таков стана современиот живот да некако се поистоветуваме со нашите институции во кои што работиме и ни се преплетуваат животите на институцијата и на личноста. Така е, но во секој случај како е онаа поговорка со добра организираност на самиот себе си, се се постигнува, така да верувам дека и тоа е кај вас. Колку ете останува време за слободни активности во текот на денот, време посветено на вашите близки, на вашето семејство, да излезете можеби со вашите пријателки на кафе, на прошетка и сепак тука се нели оние домашните обврски кои што една жена, една домакинка ги имате. Како се справувате и со сето тоа со оглед на вистина на големиот број на активности кои што ги имате и во вашата работа?
Ja секогаш си велам, а сега од утре почнувам да си се грижам за себе, меѓутоа некако тоа тешко ми оди. Успевам нормално, мора човек да си посвети себе си внимание и на пријателите, и на семејството, среќа сега семејството, така син ми е веќе возрасен, не бара така некоја посебно внимание од родителите, меѓутоа нормално дека треба на секој да му се посвети своето потребното внимание. Успевам некако, сега како успевам, треба да ги прашате тие, ќе ви кажат дали доволно успевам или некако ми простуваат со оглед дека сум зафатена на ете во некоја трчам по други води, во некоја обштествено така корисна работа, што може би не секој има поддршка од семејството толку колку што имам јас. Тука морам да го спомнам сопругот, синот, мајка ми. Многу ми помагаат и без нивната помош и без нивното разбирање, навистина мислам дека ништо од ова немаше да можам да го направам. Така е, во секој случај или самата поддршка е најбитна. А кажете ми, која е она мисла која што вас ве води во животот? Дали имате некоја мисла водилка, некое ваше мото или има некои повеќе такви по кои што се водите? Јас да бидам искрена, имам една латинска поговорка, која што некад од гимназија, значи си имав запишано, обично секогаш нотес која почнувам нов, прво тоа го запишувам и си велам, Боже, да не донесам во ред, меѓутоа таа гласи iuvat ipse labor, значи самата работа представува задоволство. И кога се навраќам вака, кога помислувам на таа поговорка, си велам, ете, тоа ми била водилката секогаш во животот, дека самата работа представува задоволство. Ако немат задоволство во работата, која што најголем дел од денот ви го исполнува, тогаш какви други задоволства можат да ви го исполнат сето на потребно чувство дека сте задоволни, дека сте среќни од животот. Така. А како би се опишале сами да себе си? Ова прашање, берам на многумина, кога ќе му го поставам, вика дека е најтешко, дека полесно е кога други да ќе кажат збор два за тебе, но еве, ваш став, како би се опишале вие во неколку збора? Каква личност сте? Навистина е тешко, не заради нешто друго, туку заради тоа што човек обично не сака да излезе дека не е скромен или дека ете, претенциозно настапува. Секогаш, кога ми се поставува вакво прашање, пред себе го имам онај Джохари прозорец, Джохари Виндел, во кој што секоја личност има, значи, како се доживува самата себе, како ја доживуваат другите, како мисли дека доживуваат другите и како сака да ја доживуваат другите. Е сега најидеална ситуација кога сите тие прозори би се вклопиле во еден, значи она што сакаме да бидеме, навистина сме во реалноста, а така не доживуваат и другите. Тоа да го постигнеме навистина е, значи, голема врвна уметност, не знам дали некојаш ќе ја постигнеме, меѓутоа нормално се трудиме. Би сакала да се доживувам себе се и така да ме доживуваат луѓето како објективна личност, секогаш расположена за соработка, за наоѓање заеднички јазик. Значи, никогаш не сакам да бидам личност која што тера и наети и покрај тоа што некогаш ги терам. Сакам да бидам позитивна и покрај тоа што не секогаш сум позитивна, некогаш знам да зрачам со негативност. Значи, човек сум кој што сака да ги едноставно да се победи себе си. Кога се победуваш себе си, значи правиш доста анализи, правите доста анализи, се разгледувате во различни ситуации, размислувате како делувате на луѓето, како тие делуваат на вас и барате начин тоа да го подобрите. Мислам дека тоа е наша некоја животна цел, секојдневно да се подобруваме, да стануваме подобри луѓе. Колку успеваме, тоа не знам колку е битно, меѓутоа она желба, онај напор што го даваме да бидеме подобри, мислам дека тоа е нешто што треба да се вреднува. Така, бидејќи полека се движиме кон крајот на емисијата од Блиску со, важите за успешна жена, менаџер. Одлично се справувате со сите обврски.
Ете би сакала како една порака да дадеме до сите оние млади девојки, до сите оние млади жени, може би уште владе она мисла дека мажите се тие кои што се подобри во некоја професија, макар што изминативе години не е така. Ете една ваша мисла, една ваша препорака, што ќе им препорачате на сите млади девојки и на сите жени? Јас во една друга се сеќавам прилика, имам кажено дека не знам колку сум успешна. Успешна сум за она што јас сум си го зацртала и што сум си го поставила. Меѓутоа, успехот да го дефинирате е многу тешко. Пред се, секој треба да си го дефинира својот успех. Бидејќи, може би за некоја жена е успех да имаш 3 или 5 деца. Може би од денешна перспектива, јас си велам, не сум баш толку успешна, бидејќи едве стигнав до едно дете. Може би ќе бев успешна ако имав 3 деца. Некој ќе каже успешен си ако си уметник, некој ќе каже успешен си ако си менаџер, некој ќе каже успешен си ако си политичар. Токму заради тоа секој треба да си го дефинира својот успех, што за него, значи кои се вредностите кои што треба да ги постигне во животот, за кои што треба да се залага во животот, бидејќи е многу тешко. Често пати човек доаѓа во ситуации кога не ги изневерува своите вредности и принципи, туку доаѓа во таква животна ситуација кога сфаќа дека не секогаш она што мисли дека е правилно, дека може да го оствари, да го реализира. Има милион други фактори кои што делуваат на нашите одлуки, на нашите избори, на она што го правиме во животот. Токму заради тоа, не знам колку би можела да дадам совети на другите. Едноставно да си го следат срцето, да не се изневеруваат себе си, бидејќи ако се изневериш себе си, тогаш ти пропаѓа се. Значи, бидете верни на себе, на она што сакате да го правите, на вашите принципи, на вашите вредности и тогаш едноставно животот станува полесен не во моментот, може би во моментот ви е тешко, меѓутоа кога ќе го пребродите сето тоа, кога ќе докажете дека тоа се ваши вредности, дека нема да ги надминете, нема да ги занемарите, тогаш станувате по-добар човек и на некој начин ви е полесно и сте поисполнети и некако животот ве носи во други води во кои што сакате да бидете. Така, преубаво кажано за самиот крај. Мене ми останува само од срце да ви се заблагодарам уште еднаш за вашето гостување, за вашето одвоено време. Еве, што имавме таа можност одблиску да ве доловиме до сите наши гледачи. Ви благодарам уште еднаш и се разбира, ви посакувам уште многу успех и во иднина. Ви благодарам, Ана, и ви посакувам многу успех во вашата емисија, многу убави гости. Да успеете што поблиску да не запознаете и запознавајќи не поблиску да ни едноставно да ни дадете како еден нов предизвик да бидеме подобри и гледајќи се низ вашите очи да се запознаеме и ние повеќе. Така, ви благодарам премногу уште еднаш. Почитувани, тука е крајот и на денешното издание на емисијата Одблиску со на Мега Телевизија. Мене ми останува само да ви се заблагодарам за вниманието со кое што не следевте и секако да ве поканам и понатаму да останете на оваа фреквенција. Довидување.